Ова е веќе продолжеток на една започната приказна, лани во септември месец. Општина Куманово воведе ГИС, со што направи достапно да бидне целата урбанистичка документација на територија на Општина Куманово. Денеска само вршиме надоградба на неколку модули, односно три модули, меѓутоа она што е значајно за јавноста, што ќе ја интересира кумановската јавност, тоест граѓаните, е модулот за организирање на јавна анкета и јавна презентација. Со овој модул ние сме целосно транспарентни во постапката на донесување на урбанистичката документација, така да секој заинтересиран ќе може на сајтот на Општина Куманово во апликацијата ГИС да се регистрира со свое корисничко име, имейл адреса, да стави точки на интерес, пример, го интересира централно градско подрачје, го интересира Гоце Делчев, така да кога нешто ќе се случува таму од областа на урбанистичкото планирање, односно ќе се организира јавна анкета, јавна презентација, тоест ќе се донесува нов урбанистички план, корисникот ќе добие имейл известување дека на тој и тој ден се организира јавна анкета и јавна презентација. Така да постапката за донесување на урбанистички планови ќе биде целосно транспарентна. Дали веќе имате интерес од граѓаните, дали прашуваат и дали се логирани? Да, голем дел веќе ја користат апликацијата ГИС, бидејќи таа е веќе поставена на сајтот на Општина Куманово и може да ги добијат првичните информации што е она што е планирано на нивната катастарска парцела. Меѓутоа, еве сега ќе имаме и упатство за корисниците, со цел сето тоа да бидне подостапно за секого. Па, самиот систем функционира на тој начин што сите урбанистички парцели кои се на ниво на град, на Општина Куманово, се од денес транспарентни преку веб апликација, каде што самите граѓани можат да се најават, да се регистрираат на самата апликација и преку истата да добиваат известување за сите урбанистички планови кои ќе се носат на ниво на општината. Ќе нема некој лимит кој колку сака ќе може да проверува, дали ќе има можност да остава свои сугестии или чисто само да се види кога ќе биде јавната расправа по однос на деталната Моментално апликацијата е само за увид во урбанистичките парцели, но исто така може со самата регистрација да се додава, да се ставаат точки од интерес, каде што автоматски преку емейл адреса ќе бидат известени за секоја промена во општината.